Ако Бугарија размислува економски, не треба да ја спречи Македонија на патот кон Европската Унија, дециден е бизнесменот Зоран Витанов. Смета дека политичарите треба во фокусот да ја имаат економијата кога донесуваат ригорозни одлуки. Витанов вели, и Бугарија има многу што да изгуби на економски план ако ја блокира Македонија. Според него, земја во веке три децени е навикната на разни блокади, ембарга и секакви пречки, но секогаш успеала да ги надмине бугарски економист нема да дозволи вето, затоа што повеќе ќе изгуби Бугарија, отколку што ќе изгуби Македонија. Голем дел македонската економија, посебно во делот на транспортот, но и тука има и други области, софтверскиот дел, многу наши фирме се отворени таму и така натаму, ќе биде штетно еднакво и за двете земји. Јас живеам, се надевам, што би рекол еден премиер, дишам за моментот, кога во политиката економски ќе се размислува, а не политички. Бројни се критиките на бизнесмените од како јапонската компанија Нидек одлучи да отвори фабрика во Србија. Македонија често останува за обиколена од странските инвеститори. Според Витанов, во владата нема кадри кои можат да ја спроведат економската агенда. Ниту министрите и директорите на ДУИ, кои 20 на години не се интересирале за економија, а сега се главни на бројни економски ресори, ниту пак советникот Лјубе Бошковски, кој треба да привлекува странски инвеститори. Вели бизнисот реагира позитивно кога ќе препозна економија, а не политиканство. Оваа политичка партија, која што беше економски аутсайдер од кога постои партијата, збором за ДУИ, сега ги зема економските ресури. Па што разбираат дуи од економија? За да дојдат странски инвестиции, прво треба да најдат на заеднички јазик, каде што од оваа страна ќе пречекат луѓе што разбираат странски инвестиции. Треба ли да ве подсетам дека главен советник на оваа влада за привлекување на странски инвестиции е Љубе Бошковски? Него го викаат сладкар. Оваа коалиција сега е дојдена за да спроведе туги антимакедонски и антиекономски мерки и од нив не очекувајте ништо. Инаку бизнисот остро реагираше на доснењето приносењето на ребалансот на буџетот и четвртиот пакет мерки. УЈП го пролонгира рокот за аплицирање за субвенции за плати само до 10 ноември. Компаниите се жалат дека имаат само 2 дена да поднесат барања, па платите на над 100.000 работници во ноември ке доцнат.